Вести Плюс, добар ден и добро дојдовте. Јас сум Јана Јосифовска, а денеска на моје задоволство разговарам со мој колега новинар, искусен, Љубиша Николовски. Добро дојде. Добро дојдов. Денеска се одбележуваат, Љубиша, 25 години од подпишувањето на Охридскиот рамковен договор. Сега, кажи ми како ти гледаш на овој документ, колку според тебе овој документ успеа да ја стабилизира државата, првично кога беше подпишан, а колку можеби од друга страна прерасна во алатка за политички и партиски пазарења, секако и полнење на јавната администрација? Прво, значи јас сум новинар, нови вести не можам да кажам, не сум експерт, не сум политичар. Имам исто така како и ти на многу прашања на кои што некогаш добиваме одговор, некогаш не од представниците на власта или опозицијата, но со текот на времето во новинарството, она што можам да кажам е дека Охридскиот рамковен договор после 25 години и тој поминуваше низ цели Харибди како што помина и 35 години македонска независност. Некако тие се спојува после 10 години независност, дојде 2001 конфликтот и Охридскиот рамковен договор. Тој беше пред се овој мировен договор. Значи ја стабилизираше меѓуетничкиот конфликт, кој што можеше да трае подолго, да има поголеми последици, се случуваше бргу во време од како Југославија се распаѓаше во период на војни, нетрпеливост и така натаму. Значи, од тој аспект заврши еден мировен процес, се стабилизира. Граѓаните престанаа да се гледаат низ нишанот на оружјето. Но тој беше и политички договор. Она што во текот на времето се искривуваше во јавниот дискурс, се насетуваше уште на самиот ден на подпишувањето на договорот. Македонскиот дел од политичарите, македонскиот дел од пекол, да наречам од војната, веднаш ја напушти бината и беше незадоволен од тоа компромисно решение. И во текот на 25 години, како да сакаме ние македонците да го ставиме, да го заобиколиме, да гледаме со некакви други наочари на тој процес, бидејќи беше многу тешко да дојде до помирување, откако имало жртви на едната и на другата страна. За разлика од нас, македонците, албанците пак во изминатиот период се држаа стриктно за Охридскиот рамковен договор како политички аргумент во рацете, на кој што упорно и напорно работеа да се исполни во секој негов сегмент. Еден од резултатите на тоа беше пополнувањето на администрацијата со значителен број на албанци и на други етнички заедници, кои што според нив во изминатото не биле во доволен број. Не биле во доволна мерка колку што биле да пописот. И тоа негдека имаше ефекти, негдека се уште не беше постигнат тој цензус, а некаде, особено во тоа Министерство за меѓуетнички односи, имаше обратен процес. Затоа сега имаме една ситуација каде што се укина балансерот, кој што беше една од алатките на Охридскиот рамковен договор. Имаме треба да имаме нов закон. Да, за правична застапеност. Не лесно, за правична застапеност. Гледаме дека двотретинското мнозинство на некој начин се видоизменува, не на начин на кој што една од партиите, барем Дуи го сваќала тоа како било додека тие биле на власт. И има една друга поделба. Ако до предизвестно време, да речеме, беше тоа албанско-македонски договор, сега и самите албански партии... Да, и тоа сакав да кажам. Денеска исто се чествуваат, односно се одбележуваат делот од Влен, владеачката гарнитура одбележува на еден начин, Дуи со посебен... Но и претходно беше слично, додека Дуи славеше, некои опозицијски партии не им се придружуваа на свадбата на Ахмети, како ја нарекува, бидејќи мислат дека Дуи си ја приватизирал одбележувањето, си го приватизирал и Охридскиот рамковен договор, дека тој припаѓа на сите албанци. Ние, македонците, долго време мислеме дека, знаете, поделбите по партиска основа се карактеристични само за македонците. Дека такво сме ние народ поделени, се мразиме меѓу себе. Но и мислеме дека албанците се монолитни од тој аспект. Сега излегува дека не е така, дури тие се поподелени од нас.
Добро, откако Влен сепак покажа сила да и парира или конкурира на Дуи после 20 години власт, имаше и тогаш разни партии, помали и поголеми, кои што се обидуваат да бидат нешто друго од мејнстрим политиката на албанците. Сега во тој однос, ако зборуваме и за поделеност во, ајде да кажеме, релативно тој албански политички кампус, еве, например, Али Ахмети како опозиционер постојано критикува дека сега има назадување на спроведувањето од Охридскиот рамковен договор. Прашањето ми е како ти ги оценуваш етничките односи, ајде така да ги наречам, во Македонија, мултиетничките денеска, од аспект имаме ли постабилно и покохезивно општество или оние етнички поделби што ги зборувавме само се институционализира, ако од друга страна зборуваме дека лошиот квалитет на живот или сиромаштијата или визијата за подобра иднина ги тангира сите. Некако се добива впечаток дека се уште и 25 години подоцна зборуваме за права, за застапеност, за јазици, имало, немало во која општина што повеќе, ако од друга страна сите сме граѓани на оваа држава и сите ги имаме истите реални проблеми, нели, на државно и дневно ниво. Да, ама тоа понекогаш е малку флоскула во која што влегуваме и албанците и македонците. Не верувам дека ние македонците сме сосема подготвени за тотална рамноправност со албанците, нити пак дека тие се сосема подготвени да се инкорпорираат во македонското општество на начин на кој што можеби ние го бараме тоа. Сега скоро имав едно интервју со еден аналитичар кој што имаше една интересна изрека, вели јас сум во дилема. Колку ние бараме лојалност од албанците, лојалност кон државата. Вика, на кој начин вие ја мерите лојалноста? Дали јас вика треба да сакам од лојалност да станам премиер? И ме замисли и мене. Или вика тоа премногу лојалност за вас македонците? Дали има вика ниво на каде што мојата лојалност треба да се мери? До каде јас треба да бидам лојален и што треба да очекувам во оваа држава, која позиција треба да ја заземам? Да, но од друга страна да подсетиме дека се уште дел од политичките партии, еве да речеме сега што е Дуи во опозиција, провејуваат, односно играат на таа етно-националистичка карта во гласачкото тело. И Љубиша де факто имаме државни функционери каде што не се почитува македонското државно знаме, ако зборуваме за таа лојалност, химната. Тоа рекол дека и тие не се сосема подготвени да се инкорпорираат на соодветен начин како граѓанско општество, бидејќи граѓанство подразбира малку да заборавиш на етничката припадност. А ние не чувствуваме дека кај нив тоа е случај. Напротив, колективните права најчесто се однесуваат за албанците. Добро. И тие го нагазуваат тоа. Но, да ви кажам, ние мораме да најдеме начин, и ние, и тие, затоа што навистина Охридскиот рамковен договор е завршена работа. И тој е стварно шанса за некаков нов почеток што ние после 25 години пак треба да почнеме. Да, визија кон иднината. Да, наместо закопани во денове го искажуваат овие представници, дека тој не треба да се гледа само на нас, да треба да гледаме напред, ама да не заврши само на прославата денеска. Ние од утре треба да го правиме тоа. И некој вака има две разлики. Има национализмот кај албанците на два начина се спроведува овие изминати 25 години. Како ние го доживуваме тоа? Или ќе бидат за унитарна држава, како што тоа го залагаше Дуи. На почетоците ги... се сеќавате вие, ти не си од скоро новинарка. Не, апсолутно. Паметиш федерализација, па или рида, па поделби, па кантонизација, каде што тие би ги имале правата, па општините со поголема независност да можат таму да бидат доминантни, каде што македонците се малцинство. Федерализација исто така. Тоа се исто националистички пораки. Или дводомен парламент. Да. Имаш и такви идеи. Имаш. Значи, унитарноста на државата значи дека албанците, добро, прифаќаме унитарна македонска држава, ама тоаш секаде во Македонија ќе биде еднакво правото на албанците. Или сега ќе гледаме некоја друга партија, нова партија, со почетоците на тој национализам, на федерализација, на промена на улиците и така натаму. За нас се може да биде премногу барање, дали ќе бидат улици, дали ќе биде јазик, дали ќе биде почитување на знамето, дали ќе говорат македонски на државниот испит, тие нема да се откажат од тоа.
Добро, да, Ние веројатно мораме треба да да се бидеме најде начин подготвени затоа што ова е унитарна држава. Така, Значи, ние мораме да споменајте. подготвени до каде можеме да одиме заедно во одстапките или што нивните права, какви отстапки значат за македонците. Сега во пресред сме и на друг јубилеј, нели 35 години независна држава. Да. Веќе Тоа е многу почна важно. Тоа е за одбележувањето, сите. апсолутно тоа е за сите. Сега, ако направиме, еве од твоето искуство, еден пресек, новинарски биланс, каде успеавме, а каде го пропуштивме возот за овие 3,5 децении? Генерално, каде ти ги лоцираш најголемите пропусти и најголемите успеси, да кажеме, во градење на таа самостојна државност? Да, сега ова е општо, меѓутоа она што нели ти си го искусил, си го работел и низ твојата призма. Мислам дека не сме постигнале малку. Не сме постигнале малку. Македонија навистина стана независна држава. Се одвоивме од некаков српски свет, југословенство и така натаму. Иако во тоа време не беше се толку лошо колку што некојаш се прикажуваше. Но на осамостојувањето настана во критичен период, во воен период на Југославија. Југославија не се распазна мирнодопски со договор, Да, со многу воена крв, криза. да. Југославија добро, Македонија добро помина во тој процес на дисолуција на Југославија. Можеби требаше да добиеме повеќе. Мислам дека малку економски не успеавме да закрепнеме на начин на кој што можеби дел од републиките, државите кои што успеа да станат членки на Европската унија го постигнаа тоа. Словенија и Хрватска стана членки на ЕУ, дали со помош на други држави од Запад или не, но мислам дека стандардот го подигна, а со стандардот доаѓа и една општествена и национална самосвест во културно-општествен напредок. Не сме сите исти. Се и ти имаат малцинства, таму се србите 7-8%, ние имаме 25% албанци. Ние мораме сами да го уредиме државата на начин на кој што ќе решиме. Но мислам дека не успеавме од 2005 кога почна процесот на европска интеграција, не успеавме да најдеме модус вивенди да се доближиме повеќе. И мислам дека тоа што предстои пред во наредниот период на оваа влада и на сите наредни влади е да ги надмине бариерите, бидејќи тој пат е трчање со пречки. Секоја пречка е сама за себе. Да не мислиме дека само бугарите се сега пречката и дека потоа ќе оди масно. Перспективата, ја гледам Македонија во перспектива. Гледам да нема многу бугарски пасоши. Гледам младите да не заминуваат од што наоѓаат небитнина во Македонија. Не само од економски причини, од една политизација преголема, и систем. И систем на се е партизирано, се е политизирано, се е полувистина, полулага. Не функционира системот. Не веруваме во вода, не веруваме во ништо. Значи, заради тоа се бега. Не само како порано на печелба, бидејќи овдека е, не знам, трагедија. Има и овде добри ситуации, добри можности. Сега е глобализација, се работат и од тука младите. Да, и јас лично познавам многу луѓе што не заминале само од финансиски причини. Дури да ви кажам, ја познавам луѓе што заминале не најсиромашни. Добро ситуирани луѓе заминуваат во Македонија. Апсолутно. Зошто? Треба да ги прашаме нив. Значи, не е само економската причина. Но ние треба да сватиме дека е ново време. Сам не се обстојува. Може Норвешка да не сака да биде членка на ЕУ, затоа што е пребогата. Но ние немаме нафта. Немаме посебни рудни богатства. Немаме дијаманти. Ние мораме да се ослониме сами на себе до онаа мера додека не ни треба помош од другите држави, од Европската унија. Сега тоа е Европската унија. И ние треба да направиме повеќе напор овие граѓани од национален интерес да ги внесеме во Европската унија, додека нешто таму не се променило што нема да биде, како да кажам, тоа што сме го очекувале од Европската унија. Добро, но од друга страна, еве, например, ставот на власта е дека не по секоја цена, да речеме, за членството или преговорите со Европската унија. Ја спомена Бугарија и тоа, иако и од таму и од Брисел има сега некои иницијативи за олеснување на проширувањето, се бараат некои модели, меѓутоа за сега останува статус кво ситуацијата. Каде според тебе, како напред? Не е баш така, мислам, тоа е политички став. Да, па затоа го коментираме. Ние не мрдаме, не прифаќаме уставни измени, не по секоја цена.
Но тоа е политички став, не е план за преговори. Планот за преговори подразбира нешто друго. И ако сте забележале вака меѓу редови, такви политички изјави најчесто дава премиерот. Но мора да ги следите изјавите на министрот за надворешни работи. Во секој негово ново интервју или изјава има по нешто ново што треба да се... Да, и тие велат и председателката кажа дека се бара решение можеби за затворени. Тие не престанале да бараат решение. И ако се блиску на повидок до било какво решение што е од национален интерес за кое што тие се залагаат, ја не гледам зошто СДСМ истрча со една изјава несоодветна, еве ги ВМРО се подготвуваат да направат уставни промени. Па нели тие се залагаат за уставни промени? Нели сите бараме уставни промени? Ако нашле начин тоа да го направи оваа влада, СДСМ своевремено има изјавено дека ние, ако најдат подобар начин, ние ќе го прифатиме. Ако не можат да молчат, тогаш барем нека ја охрабрат оваа влада, ако мислат дека е така, дека дошле до некоја точка каде што може да се направи компромис, нека ја охрабрат, дека го направат тоа, бидејќи ние ќе имаме интерес од тоа. Не знам зошто, ако сака да обвинат владата дека попуштила под притисоците и дека дошло на нивно, тоа може да го направат многу подоцна. Немаше потреба да истрачуваат со таков став. Да, и за тој национален консензус што постојано се зборува и како потребен националниот консензус во држава, како особено прво барем го бара партиите. Европската унија. Секако. Го бара Европската унија за да не биде повторно во ситуација да преговара со една влада, а после смената на власта да дојде друга партија која ќе рече јас ова не го признам тоа што го направи. Так. Значи прво таа бара национален консензус. Но потребен е и нас, ние мораме да одлучиме што е национален интерес на македонците. Апсолутно. Членството во Европската унија да, но за колку време, на кој начин и во која констелација. Тој пат не е едно насочен ние да трчаме. Нити треба да брзаме, нити па да речеме некојаш ќе дојде членството. Добро. Се менуваат работите. Изјавите на Муцунски сега даваат една друга димензија. Ми се чини дека има пресврт во надворешната политика на оваа влада. Од моментот кога рече дека протоколите не се дел од преговарачката рамка, тоа е значително пресвртница. Не дека тие не го знаеа, Муцунски е правник и председателката е истакнат правник, но ми се чини тоа го поклопија во политички интерес. Но сега сваќаат дека тоа не е баш така и дека тоа им пречи. Дека ако сакате да покажете билатеризација на процесот пред Европската унија, не може да тврдите дека и францускиот предлог како преговарачка рамка е билатеризација. Тогаш има логика да кажете дека бугарите го билатеризираат процесот и мора да најдете решение со нив. Но ние преговараме со ЕУ, не преговараме со Бугарија. Ние преговараме преку преговарачката рамка. Значи, од правен аспект, ни Муцунски, ни претходната влада не биле во криво кога тврделе дека протоколот не е дел од преговарачката рамка. Добро. Но е дел од преговарачкиот процес. А преговарачкиот процес е политички чин, каде што Бугарија може да става вето и да бара нешто што не е соодветно на барање. Како што и се случува. Така. Имаше неколку решенија и обиди да се најде солуција. Еден беше со одложено дејство, но очигледно дека тој предлог не поминува. Ние можеме да решиме ќе ги ставиме со одложено дејство во Уставот, ама нашето право не мора да кореспондира со европското право. Добро, и за крај брзо ни поминува времето. Сакав да ги спојам, секако да слушнам став од тебе. Не сме ние нели аналитичари ниту за вода, ниту за нешто слично, меѓутоа од аспект аналитичари сме, не сме експерти. Да, не сме експерти. Од тој аспект во Гостивар ситуацијата беше јасна дека има загадување. Во Скопје вчера се ширеше паника и хистерија, барем така тврдат надлежните дека водата е безбедна за пиење, но сакам од поинаков аспект, од аспект на одговорност и од аспект на што се покажува фактички ваквите случаи, колку граѓаните
веќе немаат доверба во институциите или надлежните за да се дозволи да се верува на секаква објава или лажно ширење дали водата е безбедна или не безбедна, а од друга страна па за гостивар јасната запуштеност и неодговорност на оние кои што треба и играта, да кажам, со јавното здравје на граѓаните. Јана, ти на почетокот на прашањето дали забележа како рече дека водата во Скопје не е загадена, барем така вели власта. Значи, веќе иманентно во нас постои сомнеш дека може би и загадена малку. Ајде да почекаме малку и граѓаните ги испразнија супермаркетите, бидејќи престануваат да веруваат во доволна мерка дека тоа е така. И тоа не е од сега, од секогаш било така. Во Македонија институциите некогаш не си ја вршат работата. Нема таква влада што може да ги контролира во детал сите институции. Таа мора да создаде систем за да функционира. Но како секоја општинска, комунална установа ќе ја контролира власта. Ние немаме толку инспектори за ѓубре, инспектори за вода, инспектори за воздух, дали прскале за комарци. Дали веруваш дека прскале за комарци? Значи, да, ние му е сега во јавност да кажувам. Па нас не изедува комарци, така? Рекува дека го чистат градот, ама полни сме со ѓубре. Вела дека не е загадена водата, ама ние се плашиме. И за Гостивар беше така. Има загадени градови, имаше Крушево. Тетово со децении немал вода. Народот го црпи искуството од секојдневието. Вие мора со децении да докажете дека функционира системот, за да можеме да веруваме. Ние веќе не веруваме само на зборови. И друг еден министер јадеше, не се сеќам сега беше примерот дека не било загадено, сега градоначалников пие вода дека не е загадена, ама ние ќе почекаме 2-3 дена. Не, добро, имаше и од водовод и од сите тие надлежни што ги спроведуваат анализите дека е безбедна, но генерално колку тоа сега ако зборуваме и за 35 години независност ја плаќаме цената за години запуштеност. Треба почесто да прават проверки. Гостивар не е мал град. Да, по правила се проверува месечно, неделно. Во Скопје можеби секој ден треба да се проверува. Па и мислам дека се проверува, така? Да. Значи тогаш ќе бидеме сигурни, но тоа нека излегуваат соодветно пред да се случи да кажат проверките, ама и ние медиумите сме можеби, знаете, преполитизирани, ние не следиме такви информации, да искочила, да речеме, началничката на водовод во Гостивар, секоја недела да каже водата во Гостивар е чиста, ние ќе го игнорираме како факт. Тие треба да го прават тоа секојдневно и ние тогаш ќе веруваме. А не, така беше и за дискотеката Пулс. И сега ние што правиме? Ние политички, ние се ја обвинуваме оваа влада, бидејќи сега се случило тоа, а тие враќаат, ама чекайте сега во Гостивар, секогаш имало неквалитетна вода за пиење. Да, и оваа влада прстот го вперува во опозицијата сегашна, така да тоа е политички пинг-понг. Нека лопсат 10 години наназад тие политичари, а овие па да не ги апсиме или да не ги осудуваме. Не е важна само политичката одговорност, битна е институционалната одговорност, каде што ние треба да направиме такви институции за да им веруваме, како што е на Запад. Ти благодарам многу за овој разговор. Благодарам за поканата. Вам, почитувани, ви благодарам за вниманието. Имајте пријатна вечер со Канал 5. Поздрав!